Ne zna za ovo demo sreća, ta osom za njih postoji. Ne se koji što do tebe, zavrti se i kaži mu ljubov ta, nas ke ne spoji. Makedonija. Добро вечер, Скопје. Конечно ни е драго што се собравме сите заедно на првото полуфинале со нашите 15 полуфиналисти. Директно од клубот Колосеум, М2 во соработка со T-Mobile. Ето токму кога веќе ги спомна М2 продукција и T-Mobile, заедно го започнавме караванов пред еден месец и мора да признаеме дека навистина имавме добро дружење. Малку беше стресно и возбудливо, но сето тоа беше добар плод бидејќи најдовме 15 кандидати, вкупно 60, но 15 вечера кои што ќе ги погледнеме и ќе го покажат својот потенцијал, момци и девојки. Пред да ги погледнеме 15 полуфиналисти и да ви го представиме нашата жири, може да погледнеме реклами.